Реномираниот фестивал Фолкфест Валандово годинава нема да добие пари од годишните програми на Министерството за култура како поддршка. Во објавените резултати од годишните конкурси за финансирање проекти од национален интерес го нема овој фестивал со 35-годишна традиција која негува македонската новокомпонирана народна песна. Во објавените програми има низа други фестивали кои ќе добијат парични средства од државата, но не и овој валандовски кој е ризница на македонската народна песна. Од Министерството за култура потврдија дека овој фестивал го нема во проектите што ќе добијат пари за оваа година од причина што организаторите, место во областа фолклорна дејност, конкурирале во областа музичко-сценска дејност. Со жалење можеме да констатираме дека е точно дека поради занемарување на годишниот конкурс за финансирање проекти од национален интерес од областа на фолклорот за 2022-та, Општина Валандово конкурирала на годишниот конкурс за музика и музичко-сценска дејност. Затоа стручната комисија која одлучувала за пријавата за Фолкфест Валандово го одбила проектот, бидејќи тој по својата содржина и суштина припаѓа на фолклорната дејност, соопшти од Министерството за култура, кои тврдат дека организаторите може да се жалат во рок од 15 дена по добивањето на решението. Од Општина Валандово потврдија дека нивната апликација за финансиска поддршка за Фолкфест од годинашните конкурси за финансирање на Министерството за култура биле одбиени. Градоначалникот Перо Костадинов ни кажа дека ќе поднесе жалба на објавените резултати. Паралелно се надева дека ќе добијат пари за фестивалот, бидејќи го имале планирано и во апликацијата Валандово град на културата за 2022, за што веќе конкурирале. Независно дали ќе добиеме или не пари, фестивалот ќе го реализираме со сопствени средства. Тој годинава одбележува 35 години постоење и ние како локална самоуправа имаме предвидено пари во буџетот за оваа година. Се надеваме дека годинава Валандово ќе биде град на културата, каде како проект е вметнат во годинашната програма. Фестивалот планираме да се одржи во месец мај, а во моментов тече конкурсот за песни од домашни и странски автори, ни кажа градоначалникот Костадинов. Инаку Фолкфест Валандово заради ковид пандемијата изминативе две години не се одржуваше. Во 2019-та за негово организирање и одржување Министерството за култура одобри милион денари.